Последни вести денеска, добро вечер. Премиерот Христијан Мицкоски останува на намерата следната недела да се одржи лидерска средба за укинување на техничката влада стодена пред избори, усвојување на законите од реформската агенда и избор на народен правобранител. Иако председателот на СДСМ Венко Филипче експресно ја одби поканата. Поканата за лидерска средба од премиерот Мицкоски уште формално не испратена. Лидерот на СДСМ Филипче експресно ја одби. Дуи пак ќе чекаат официјална покана, па потоа ќе градат став дали ќе присуствуваат. Неполни 24 часа откако Мицкоски во телевизиско интервју најави дека ќе иницира лидерска средба со сите парламентарни партии за консензус за реформските закони и за укинување на техничката влада. Филипче на пресконференција порача дека нема да присуствува, бидејќи ја смета за алиби за распишување на предвремени избори, на кои доколку бидат распишани, сепак се подготвени да учествуваат, но со останување на техничката влада. Средба со криминалци нема да има. Нема средба за техничката влада. Мицкоски е во тесно, му се брза и бара алиби за распишување на предвремени избори. Мицкоски тендер коалицијата ВМРО знам, нека си ги распишат изборите сами, кога веќе се имаат испланирано, СДСМ нема да биде покритие за ова сценарио. Техничката влада мора да остане. Затоа што власта узурпираше се. Ние ќе учествуваме и сме спремни на избори кога и да ги распише ова најкорумпирана власт во Европа. И покрај ваквиот став на Филипче, премиерот Мицкоски останува на намерата денеска или утре и формално да ги испрати поканите за лидерската средба, која како што рече е планирана за 14 јануари во клубот на пратеници. Пораките од Филипче ги оцени како збунувачки и повтори дека не планираат предвремени парламентарни избори. Предпоставувам дел од врските кои што треба да ги одработи, а се содржани во тој менаџерски договор, ваквите навреди кон владата и одбивањето на вакви средби, но тоа е негов избор. Пораките се збунувачки, доскоро тие бараа лидерска средба, сега кога има лидерска средба ја одбиваат. Ние ќе градиме, ние ќе создаваме, се што е во наша моќ ќе сториме за да ги придвижиме процесите напред, а тие предпоставувам одбрале да продолжат да тонат во своето опозицијско политичко мочуриште. Од коалицијскиот партнер Вреди ја поздравија иницијативата на премиерот за лидерска средба и истакнаа дека се отворени за средби кои се во корис на институциите и граѓаните. На средбата, според најавата од Мицкоски, фокусот ќе биде на реформските закони, укинувањето на техничката влада стодена пред избори, како и изборот на народниот правобранител, кој е заглавен во собранието поради немањето Бадентерово мнозинство. Сепак дали и во кој формат таа ќе се одржи, останува непознато. Мицкоски и Филипче досега имаа само една тет-а-тет средба по изборот на новата влада, лани во април, на која беше договорена соработка со заеднички работни групи за реформската агенда и законите во делот на правосудството, енергетиката и здравството, но тие не дадоа позначајни резултати. Од дуи тогаш реагираа дека не била поканети на средбата, која ја оценија како обид да се дисквалификуваат албанците од општествените текови. Инфлацијата во 2025 ги надмина проекциите на владата и на Народната банка. Државниот завод за статистика објави дека лани инфлацијата била 4,1%, а мерено според индексот на цените на мало, растот е 3,6%. Најголем пораст е забележан во групата ресторани и хотели, и тоа за 7,2%. Потоа во групата рекреација и култура за 6,4%. Алкохолните пијалаци, тутунот и наркотиците поскапеле за 5,9%, а храната и безалкохолните пијалаци за 5,2%. Ваквиот процент е нешто поголем од прогнозите на Народната банка, која што предвидуваше инфлацијата да биде 3,9%, откако ги коригираше првичните очекувања дека таа ќе изнесува 3%. Променливото време и празничните собирања нагло го зголемија бројот на заболените од грип. Според последните податоци од Институтот за јавно здравје, во првата недела од новата година бројот на заболените е 2,2 пати поголем во однос на претходната, а пикот се очекува со стартот на второто полугодие. Сепак, негово одложување засега не се планира.
3 пати зголемен бројот на болни од грип во однос на минатата година. Во првата недела од новата 2026 година имало дупло повеќе заболени во однос на последната недела од 2025 година, кога имало 770 пациенти, а првата недела од 2026 година имало 1725 болни од грип, велат од ИЕЗ. Бројот на пријавени лица оваа недела во споредба со истата оваа недела на минатата сезона, кога бројот бил 331, е зголемен за 5,2 пати. А во споредба со истата оваа недела во последните 15 сезони зголемувањето е за 38,7%. За епидемиолозите пикот на грипот се очекува за една недела, кога ќе почне учебната година, но за сега нема најава за одложување на стартот на второто полугодие. Одија за со препорака граѓаните кои се болни да останат дома и да одржуваат хигиена. Секако ќе продолжиме како институт да бележиме дали има пораси во иднина и на неделно ниво не да известуваме, доколку оцениме дека бројките се превисоки, ние можеме да дадеме како препорака да се донесе некаква мерка која што може би ја пролонгирала, секако доколку го забележиме тоа ќе превенираме. Според последниот извештај на ИЕЗ, највисока инциденца на болни е кај деца од 5 до 14 години, но е кај бебиња и деца до 4 години. И во клиниката Козле зголемен бројот на прегледи, дневно и над 250 деца, а хоспитализирани до последниот кревет во болниците. Најчесто се со симптоми на грип, односно зголемена телесна температура, болка во грло, болка во мускули, зглобови, носна секреција. Оние пациенти кои што треба болнички да се лекуваат, се хоспитализираат. Моментално за викенд забелешната состојба беше околу 90 лежечки пациенти. Денес како прв работен ден, секако ќе ги испишеме оние кои што се подобри за да направиме место за другите пациенти. Според ИЕЗ најмногу случаи има во Скопје, Тетово, Куманово и Велес. Пола Македонија синоќа беше под вода по обилните врнежи од дожд. Поплави и потешкоти во сообраќајот имаше во повеќе региони. Најпогодени беа 30 куќи на улицата Прилепска во Кичево, а околу 100 лица се евакуирани и сместени во спортската сала Христо Узунов, каде што им се обезбедени храна, вода, кревети, душеци и ќебиња. Градоначалникот на градот Александар Јовановски за Канал 5 вели дека сите екипи се на терен и работат на рачистување на надојдената вода. Деновиве ќе се врши постојана дезинфекција во домовите на семејствата со цел да се спречи ширење на зарази. Донесовме одлуки 2 пати дневно од општа болница да оди екипа на лекари да ги посетува оние кои се болни и оние кои имаат потреба од преглед. Исто така договоривме со Народната кујна која е во рамки на општината Кичево да се обезбедат топли оброци за сите што се таму згрижени. Очекуваме во текот на денот испорака од Црвениот крст на Република Македонија на дополнителна количина на ќебиња, кревети и душеци. Мислам дека ако веќе задутре би можеле полека да пристапиме кон нивно веќе враќање во оние домови каде што ќе има услови. Све внатре е лом, и телевизори, фрижидери, машини, вода до овде имаме. Што да правиме? Имаме многу вода, многу голема поплава, значи многу куќи поплавени имаме овдека. Во Тетовскиот и Гостиварскиот регион, локалниот пат помеѓу селата Форино и Тумчевиште во општина Гостивар е тешко проводен. Во општина Охрид евидентирани се поплавени подруми, гаражи и дворови на повеќе локации во градот. Во Битолскиот и Преспанскиот регион, поради обилните врнежи од дожд, е забележено зголемување на водостојот на реките и излевање на повеќе водотеци, при што се поплавени голем број куќи и дворни места. Толку во вечерниот преглед. Пријатно.